и на 120 годишнината од подигнувањето на Илинденското востание, споменикот Илинден во Крушево, или попознат уште и како Македониум, не дочека да биде реконструиран. Сега, пред празникот Илинден, зидовите околу витражите се варосани за да се замаскира и затскрие катастрофалната состојба. Но ова ќе трае се до првиот поголем дошт. Вистинската слика скоро преку целата година е оваа. Зелени и мувлосани зидови. Кога врне внатре во споменикот течи вода од витражите и корозираната метална конструкција. А вода навлегува и преку пукнатините кои што се појавиле на самата бетонска конструкција на објектот. Често пати водата ја има во толкави големи количини, што таа прави цели вирови на самиот пот. Но оваа грда слика сведоци се и голем број туристи. Најголемиот проблем ни се случува во пролет и во есен, кога протекуваат и витражите и железната конструкција. За овај проблем да се надмини, во координација со Завод и музеј Прилеп, исто така и со Министерство за култура, континуирано се работи на проект. Објектот е голем, комплексен и не може така лесно да се изработи проектот. Дали се случило да дојдат туристи да видат таа града слика, вода на подот и така натаму? Во некои периоди се случува и тоа, ние тековно и го одржуваме, и го расчистуваме, али проблемот останува. Во Македониумот со години се нешто се работи, ама никако да се сработи како што треба. Единствено во 2021 комплетно се промени и реновираше подот на музеот. Државата никако да се реши на сериозен пристап и желба да се оддели доволно пари за да се реставира еден од најпосетуваните наши музеи. Се работи на мала санација на витражите кои мислам дека се во фаза на проектна документација. Имаме проект кој е во фаза на изработка за уредување на партерната целина пред споменикот Илинден. Во лоша состојба е и керамичкиот дел во амфитеатарот пред Македониумот, каде се искршени голем број на плочки, дело на уметникот Борко Лазески, а искршени се и голем број од бетонските столчиња. Да се надеваме дека в година, кога Македониумот ќе прави 50 години од постоењето и каде почиваат останките на великанот Никола Карев, ќе го добие заслуженото внимание од државата.